Општина Новаци денеска ги издаде првите решенија за легализација на бесправно изградени објекти. Лицата кои ги добија решенијата благодарни што постапката за добивање на решенијата се одвивала брзо. Се изградив куќа во Новаци, село Новаци, и поднесов барање за легализација на бесправно изграден објект до Општината и благодарност на брзата постапка на Општината, денес ги зададовме решенијата. Имотот што е изграден е во село Добромир и, мислам, бесправно на наша површина, сега е префрлен на син ми Александар Кузмановски и ние сме благодарни до Општината што за кратко време ги реализира овие решенија и ги предадеве денеска на 6.6.2013 година. Благодарност до градоначалникот Лазар Котевски и до сите стручни луѓе што работеа на овој проект за нашата Општина, мислам да се развива во овој поглед и да бидат, мислам, легализирани сите објекти за да луѓето си имаат свое право над објектот и да можат се што сакат да си изградат и да си живеат долги години во нив. Благодарност до Општината Новаци, до градоначалникот на Општина Новаци, до сите вработени за овие решенија што по брза и кратка постапка ги реализира. Градоначалникот истакна дека жителите сериозно си ја сфатиле обврската и интересот бил голем. Доделивме околу 10 решенија. Купно имаме поднесени барања 886. Од нив реализирано имаме со целокупна документација 60. Во постапка со изработени елаборати имаме 88. И остануваат со заклучоци кои треба да поднесат 740. Ние ќе продолжиме ваквата работа, ќе забрзаме темпото и секојаш на нашите граѓани му укажуваме што побргу да се подготват документите. Имаме проблем само околу катастарскиот пример. Тука имаме закажано со катастарот, со стручната екипа нивна, беа во посета кај нас, ги собравме граѓаните и објаснето му е на кој начин ова да се спроведува. Постапката за легализација на диво изградени објекти продолжува и понатаму и се надеваа дека процесот ќе се забрза со надминување на катастарскиот проблем.